Синдикатот и работодавачите договараат усогласување на платите во приватниот сектор согласно зголемената минимална плата и колективните договори. Се договоривме во наредниот период да се изнајде заеднички прифатлив модел за усогласување на платите во приватниот сектор, согласно, нормално, зголемувањето на минималната плата. Второ е, што исто така се договоривме, да се отпочнат преговори за општиот колективен договор за приватниот сектор, со кој би се уредиле правата на работниците и работодавачите, значи во интерес и на едната и на другата страна. И како трето, така клучно едно прашање беше, ССМ и ОРМ во наредниот период заеднички ќе настапуваат со конкретни мерки за поддршка на работниците и работодавачите со третиот партнер, а тоа е владата. Начелно, иницијативата на синдикатот е прифатлива, но потребно е изнаоѓање на модел, велат од Организацијата на работодавачи. Во пракса имаме различни состојби од гранка во гранка, бидејќи покрај соопштиот колективен договор за приватниот сектор за целото стопанство, кој важи за сите вработени во Македонија, со грански колективни договори се предвидуваат и други коефициенти на сложеност, а и се предвидува најниската плата или сега како што се вика пресметковна вредност за единица коефициент, значи најниската плата во таа гранка. Сојузот на синдикати на Македонија и Организацијата на работодавачи на Македонија во наредниот период заеднички ќе настапат пред третиот социјален партнер, владата, за изнаоѓање на конкретни мерки за поддршка и на работниците и на работодавачите.